Наташа Андонова е родена на 4 декември 1993 во Неготино. Потекнува од спортско семејство. Кога за останатите девојчиња главна преокупација биле куклите, Наташа ги заменила со топка. Уште од мали нозе се препознавал талентот кој го поседува. Кога во текот на летото со своето семејство летувале, наместо замоци од песок, таа нескротливо ја шутирала својата топка. Благодарејќи на својот татко, кој исто така бил фудбалер, посетувајќи ги неговите надпревари, жилбата за фудбал уште повеќе се разгорува. Бидејќи во Македонија тогаш не постоел женски фудбалски клуб, Наташа своите тренинзи ги започнала во машкиот клуб во Неготино. Незиниот талент таму станал уште повпечатлив. По оформувањето на женските клубови, Наташа својата кариера во женскиот фудбал ја продолжува во кавадаречка Тиквешанка. Потоа следува трансфер во валешкиот клуб Борец, со кој за прв пат игра Лига на шампиони надвор од Македонија на литвански терен. Од Велес Андонова обезбедува карта за влез во светски реномиран женски фудбалски клуб во Германија. Во Турбине Потсдам започнува да ги нанижува своите интернационални успеси. Следува одлична игра, многу постигнати голови, награди, интервјуа, титули. Андонова станува македонски амбасадор. Пишува нова историја и го живее својот сон. Во оваа емисија го славиме успехот на нашата најдобра македонска фудбалерка, репрезент број 1, Наташа Андонова. Кога голем дел од девојките се одлучуваат да играат одбојка, ракомет, да играат со кукли, твоја милена играчка беше топката. Зошто се одлучи да го играш најпопуларниот спорт во светот? Што влијаеше на твојата одлука? На мојата одлука влијаеше затоа што, знаете, моето семејство, сите се спортисти, татко ми беше фудбалер, дедо ми и сестра ми исто. И уште како мала бев по зелените терени, заедно с татко ми, кога тој имаше тренинзи, нон-стоп утакмици, бевме да го гледаме, бев јас да го гледам. И така неговите колеги го видува мојот талент и му кажа немој да го оставиш девојчето во Македонија, затоа што тоа не е за тука. И така јас ја добив големата желба за фудбал и почнав да играм најпрво во машки клуб, потоа откако дознав дека има женски клуб, потоа продолжи во женски клуб и така. Раскажи ми за твојот прв официјален настап, се сеќаваш? Мојот прв официјален надпревар со репрезентацијата, знам дека беше во Турција. Игравме U17 и 19 години и против Турција, да. Првата ја изгубивме и втората ја победивме 2-1. Јас ги дадов двата гола и така да потоа ќе го памтам мојот прв официјален надпревар, бидејќи тоа беше големо искуство за мене. Каква е Наташа Андонова приватно, далеку од окото на јавноста, од спортските терени? Има ли некој друго хоби освен фудбалот? Хоби како хоби, значи јас сакам исто да ја свирам гитар, сега учам. Исто така сакам да гледам филмови, да излегам со другарките, во град да шетам, така да немам некое посебно хоби. Тоа. Велиш дека си започнала да играш фудбал кога во Македонија не постоела женска екипа. Која е разликата да играш во машка екипа или во женска? Да, најпрво почнав да играм во машка екипа, имав само 12 години и играв со машка екипа во ГФК Неготино од Неготино и искуството е огромно да играш со машка екипа заради тоа што машките се доста појаки и поснажни за разлика од нас жените. Кога сме помали, не се гледа разликата толку дека тие се подобри од нас, затоа што додека сме помали, ние сме подобри од нив, но откако ќе пораснат, тие се поснажни, затоа и се кажуваат понежен и посилен пол. Разликата меѓу машки и женски е огромна, затоа што во секој случај тие се доста посилни од нас жените. Со оглед на тоа дека во твоето семејство сите се спортисти, односно фудбалери, твојот дедо, татко, твојата сестра, што е она на што твоите најблиски те советуваат? После секој надпревар, мојот татко, значи моите мајка и татко го гледаат сите утакмици. Сега кога сум во Шведска, значи секоја утакмица ја има на интернет и тие го гледаат. Значи ги гледаат сите утакмици и после секоја утакмица добивам или позитивни или негативни критики, што јас ги прифаќам тие, затоа што татко ми е фудбалер и бил фудбалер и знае како се некои работи, како треба да ги подобрам, значи некогаш кога ќе сгрешам, кога нема да одиграм добро, тој ми кажува
И така да јас ги прифаќам тие критики, негови позитивни и негативни критики и тоа е плюс, значи добро за мене. По успешните 4 сезони во Германија, продолжува да се остварува сонот на Андонова, ставајќи подпис на 2-годишниот договор со шведскиот шампион Розенгард, чекори кон освојување на титулата во Лигата на шампионите. Во Розенгард Андонова го дели теренот со легендата на женскиот фудбал, бразилката Марта, најдобрата фудбалерка во светот во последната деценија, што само по себе зборува за престижноста на овој клуб. Клубот е на многу високо ниво, во тимот има фудбалерки од целиот свет. Целите се поставени високо, во екипата има репрезентативки на Шведска, Швајцарија, Германија, Англија, раскажува Наташа. Во шведската лига, од одиграни 13 надпревари, Андонова постигнува 12 гола, а со постигнатиот хет-трик поноси клубот на шампионскиот трофеј. За неполна сезона во Шведска, Андонова ги освојува срцата на навивачите, но и насловните страни на шведските медиуми. Посебен белег за она што за овој краток период ги официализира успесите на нашата најдобра фудбалерка е наградата за најдобар странски спортист, која Андонова ја добива во рамки на манифестацијата за избор за спортист на Шведска. На гала вечерта, Наташа добива аплауз од светската јавност и честитки од многобройни фудбалски ѕвезди, меѓу кои португалецот Луис Фиго. Неготино, па веќе кога реално се издвојуваше од другите, следуваше трансфер во Борец. Колку време помина во Велес? Какво беше чувството да се игра овде? Да кажам дека во Велес имам добри, многу убави спомени кога бев во Велес. Значи, мислам дека бев една сезона, го освоивме купот и освоивме лигата и многу бевме најдобро пречекани тука во центарот на Велес од гимиџиите. Значи, тоа никогаш нема да го заборавам. Имам, како што кажав, имам многу убави спомени од Велес и со сите фудбалерки што играв, си останав пријателка. Значи, кога и да дојдам во овој град, ќе им се јавам, да пиеме кафе, да се видиме, тоа не е проблем. Првиот европски дуел го играше со Велешанки. Имаше ли некоја анегдота од тие надпревари на европска сцена? Па да, значи игравме Лига на шампиони во Литванија со Евертон, екипа од Литванија и Фарски острови. За жал ги изгубивме сите утакмици, но ќе кажам дека секој искуство е плюс за мене. И таму бев избрана значи од нашата екипа бев избрана за најдобар играч. И тоа, си поминавме добро, тоа може да го кажем и тоа. Да, неизбежно е да проговориме и за твоите настапи во нашиот национален тим. Речи си да нема утакмица да се почне и да се заврши без Наташа Андонова. Какви беа таму почетоците? Па, во репрезентацијата, значи уште на 13 години, кога немав право да играм за репрезентацијата, селекторот Добре Димовски ме взимаше нон-стоп, дали кога одеа на припреми во Дојран или било каде, секогаш бев со нив. Иако немав право да играм, секогаш бев со нив. И мојата прва официјална утакмица беше на 13 години, а јас играв за U19, а немав право, тоа што имав 13 години. Во репрезентацијата можам да кажам дека малце сега некои работи се подобрени, за разлика од порано, но уште не е на тоа ниво. Значи, уште не можеме да одиграме на едно светско и на едно европско првенство, како што секој фудбалер или фудбалерка сонува за тоа, така и јас, за тоа што сакам да играм. Значи, таму, за да играш на едно светско или европско првенство, треба многу и таму можеш најдобро да се докажеш за да бидеш најдобра во светот или најдобра во Европа. Така да, јас се надевам дека една ден нашата репрезентација ќе успее нешто да испаднеме на едно европско или светско. Што е тоа што ни фали? Што е тоа? Услови ни фали. Значи, прво услови ни фали и прво немаме доволно девојчиња, каде што може, например, една репрезентација да се состои од 11 фудбалерки, може да се каже дека има. Ама, значи, треба да имаме ние на клупа, што ќе се јаде. Например, ако јас, не дај Боже, се повредам или не ми иде добро или било што, да ме смена, значи да има кој да влезе на моје место, да биде уште подобар од мене. За жал, тоа кај нас го нема. Во овој момент. Што ако во репрезентацијата имавме 3 Наташи Андонова? Па, секогаш тоа зборуваат, ако би имале у репрезентацијата 3 Наташи, тогаш би било се друго, затоа што прво јас за репрезентацијата играм со срце. Затоа што јас сакам да играм за нашата држава и сакам да ја представам нашата држава во најдобро светло. Така да мене
не ми представува никаков проблем да дојдам тука и да изиграм за репрезентацијата. Се едно колку пари земаме, затоа што за Македонија кога играм не ми се битни парите, али некои работи мора да се сменат за да се подобри женскиот фудбал во Македонија. Поверешки борец следуваше трансфер во Турбине Потсдам. Како дојде до тој трансфер? Па, 5 години бев во Германија и прво отидов на проба. Бев прво во Франкфурт, потоа во Потсдам. Во Франкфурт поминав, значи тренерот кажа, значи може да останете, значи беме заедно со мојата сестра, тренерот кажа може да останете, све не бендиса, ама немавме години, значи ја имав 16, мојата сестра 17 и не можевме да испаднеме од Македонија затоа што сме со македонски пасош, немавме документи. Отидовме на проба во Потсдам исто и одиграв, значи 3 тренинги одрадив и нареден ден имав утакмица. Игравме против машки, изгубивме 5-2, ја ги постигнав 2 гола. Тогаш тренерот многу ме засака и кажа дека јас можам да ги средам овие работи за да дојдете тука и така и се деси и заминавме во Германија. Македонскиот фудбал, особено женскиот, никако да достигне некое ниво на популарност. Колку што во Македонија не е популарен женскиот фудбал, толку во Германија е популарен истиот. Колку чини карта за еден надпревар во Германија, конкретно на женски фудбал, има ли посетеност? Како таму се одвиваат работите? Значи, како што кажавте, во Германија женскиот фудбал е, може да се каже, на исто ниво со машкиот заради тоа што на секоја утакмица има многу публика, многу гледаност, секоја утакмица е во живо на телевизија, така да тоа е многу за еден женски фудбал, значи да го споредиме македонскиот, значи во Македонија колку се презентира женскиот фудбал и во странство, тоа не може да се спореди. Затоа што, како што кажавте, една карта во Германија е различна. Значи, од тоа зависи од тоа каква утакмица е. Дали е финале за куп, дали е првенствена, дали е некоја битна утакмица. Ако е некоја битна утакмица, тогаш картите се малце поскапи, али ако не е битна утакмица, не се толку скапи, али на секоја утакмица, еве кај јас кога играв во Германија, значи на секоја утакмица имаше по најмалце 2000 публика. Беше прв стрелец за клубот во Лигата на шампионите и едно време беше рамо до рамо со Кристијано Роналдо на листата на стрелци на УЕФА. Каква е разликата да се игра првенствен надпревар и надпревар од Лигата на шампиони и какво е чувството да стоиш рамо до рамо со сите тие врвни фудбалери? Значи, како што кажавте точно, кога играв во Германија, бев рамо до рамо со Кристијано Роналдо, али за жал повредата ме врати назад, се повреди, значи во четвртфинале игравме против Арсенал и во 10-та минута се повредив, ја скршив ногата и бев 3 месеци надвор од терените, тоа ме врати малце назад, но после тоа се вратив многу појака, како што сите викаат че се вратиш подобра и појака, тоа е точно, се вратив појака, продолжив да играм, не се откажав и да бидеш рамо до рамо со Кристијано Роналдо не е мала работа, се едно дали во машки или во женски спорт. Така да една првенствена утакмица или утакмица за Лига на шампиони, секоја утакмица, значи за мене секоја утакмица има посебно значење, дали од првенствена или Лига на шампиони. Лига на шампиони кога играш со екипи од Европа, а првенствена играш со екипи од таа држава каде што играш. Така да секоја утакмица е посебна за мене и на секоја утакмица го давам ја мојот максимум. Патот до успехот не е ни малку лесен, раскажува Андонова. Да се откажеш од се и да се посветиш на непрекинати тренинзи и работа за остварување на своите желби, потребен е голем мотив. Наградите се тие кои што ги хранат и мотивираат спортистите за постигнување следни успеси. Неколкукратен добитник на титулата спортист на Македонија, спортист на општина Неготино, последната награда во Шведска се само еден показател дека Наташа ги живее своите звездени моменти. Гордо на оно што го постигнала, на белегот кој за секогаш ќе остане во македонската историја, на она што допрва следи, Андонова во Шведска чекори кон остварување на својата најголема желба, освојување на титулата на Лигата на шампионите. Дојде време за разделба од Потсдам и трансфер во студената Шведска. Како се случи тоа? Па, мојот договор завршуваше јуни месец и сакав да, значи, има во план да сменам екипа малце, затоа што 5 години бев во Германија и сакав да променам, да видам и како е. Не знаев дали тоа ќе биде Германија или ќе биде во Шведска или во, не знам, во било која држава во Европа или во светот, али пред
2 години бев во Шведска, точно баш на утакмица на овој клуб, со една моја пријателка од Потстан и гледавме утакмица. И мене многу ми се бендиса играта на Розенгард, ми се бендиса инфраструктурата, се, значи се. И јас си кажав, знаеш, за фраганција на трибини и кажав, може нареден трансфер, која ќе биде, може да биде Розенгард, ништо не се знае, тоа што стварно ми се бендиса како игра. И ми се јави, април месец беше, ми се јавија менаџери од Шведска. Значи македонец од Кичево е тој едниот, а другиот е исто македонец, само Шведска живее. И ми се јави на телефон, ти си Наташа Андонова, да, може да зборувам, може. И ме праша дали дали имам интерес да играм во Шведска во Розенгард. Јас реков, значи да видиме услови и се друго, па зошто да не. Имав многу понуди, имав исто понуди од Пари Сен-Жермен, од Франција, исто од Франкфурт имав понуди, од Германија исто имав, од доста клубови, од Шведска имав. Али, како што кажав, ми се бендиса мене многу играта на Розенгард и мене ми требаше за да го кажам, мојот квалитет, значи мене ми одговара таква игра. И му кажав на менаџерите, значи нема проблем, преговарајте, па ќе видиме што ќе биде понатаму. Отидов, значи ми извадија карта од клуб и отидов во Шведска. И видов се запознав со тренер, со спортски директор, ми кажа луѓето каде планира да играм, дека дојдоа на последната утакмица со Волсбург да ме гледат каде што постигнав јас гол и ми се бендиса се и така останав побиш. Какво беше чувството кога дозна за понудата? Со оглед на тоа дека си била на тој надпревар, си посакала да играш за тој тим, тоа е некако како да го живееш својот сон. Точно, да, значи во моментот го живеам мојот сон. А знаеш како кажуваат во Шведска? Значи ние имаме и машки и женски клуб ФЦ Розенгард. Машките кажуваат, значи нашиот клуб женски е исто како да играш во машки клуб Реал Мадрид. Значи исто. Нашиот клуб е многу познат, че играм со најдобрата фудбалерка во светот Марта, што сите ја знаат. И тоа е едно големо, тоа е едно огромно искуство за мене и заради добрите игри, затоа што за да постигнуваш еден успех или во еден клуб мора да се осеќаш прво исполнето и среќно и задоволно. Ако не си среќен во еден клуб, тука не може ништо. Која е разликата од Розенгард и Турбина Потсдам? Нема многу разлика. Во Розенгард, во Турбине повеќе се тренира на снага и повеќе се тренира кондиционо, знаеш, без топка, многу се трча. А во Розенгард се е со топка, значи се. И играме друг, многу различен фудбал за разлика од Потсдам. Ја спомена бразилката Марта. Претходно во Германија играше со Ања Митак, кои се легенди во женскиот фудбал. Какво е чувството да се игра со нив? Може ли нешто да се научи од нивната игра, од нивното присуство на терените? Па секако дека да. Значи од една Марта, од една Ања Митак може многу да се научи. Со Марта искрено не ни очекував, али со Марта ми е многу добра пријателка, каде што ме прифати многу добро и на последната утакмица одигравме маестрално и она и ја. Јас постигнав 3 гола, али двата ми ги намести Марта. Така да можам да кажам дека она е прво пред се е одлична, значи одлична фудбалерка, значи одличен карактер на девојка, а после за фудбалерка тоа да не зборувам. Во Германија имаше привилегија да се развиваш во друштво на најдобрите. Истото се случува сега и во Шведска. Како те прифатија во Шведска и во тие скандинавски земји? Значи јас не ни очекував, али ме прифатија одлично во Шведска. Луѓето се многу гостопримливи, се многу љубезни. Значи за било што да ми треба ме прашуваат, ако нешто ми треба, ако нешто ми е тешко да им кажам, било што, значи многу добро ме прифатија и фудбалерките, и стручниот штаб, и успесите се неизбежни. Со хек-трик ја освои титулата на Шведска. Розенгард славеше над Линкопинг со убедливи 5:0. Да, значи против Линкопинг победивме 5:0, значи не очекувавме ние затоа што мислевме дека ќе биде кнап. Имаше на последната утакмица имаше над 5000 публика. Кога излеговме на стадион, кога ги видовме луѓето, стварно јас кажам дека мора да победиме. И првиот гол го постигнав јас и уште два постигнав, значи хет-трик. И ја победивме утакмицата и се радувавме сите и така.
потоа славевме и Ги живее ли Наташа Андонова своите звездани моменти? па може да се каже дека да. Затоа што, како што знаете, јас бев позната, ама сега сум уште повеќе. И во Македонија луѓето ме знаат, доста луѓе ме знаат, и исто во Скандинавија, во Германија, во Европа ме знаат, така да млада сум уште, 22 години имам и имам уште многу пред мене да се докажам. Сите останати се свесни за твојот успех. Дали ти си свесна за се она што постигна до сега? Па, да ви кажам реално, во моментот не сум свесна, значи не сум свесна што сум постигнала. Затоа можеби ќе бидам свесна кога ќе ја завршам кариерата, тоа ќе бидам свесна што се сум постигнала во животот. Али во моментот не, затоа што сум јас една скромна личност и се носам така со се, значи скромност. Со секој сум пријател, со секој зборувам, значи за мене не постои, за мене ако си човек, за мене не постои дали е некој богат, сиромашен, дали некој познат, непознат, не. Значи за мене само човек, ако си добар спрема мене и јас. Често те споредуваат со македонскиот репрезентативец Горан Пандев. Ти пречи ли таа споредба? Не, се разбира дека не ми пречи, заради тоа што Горан Пандев е легенда во машкиот фудбал и тој има многу постигнати, има освоено Лига на шампиони, каде што е 15 години во Италија и на секако дека не ми пречи, тој е нашиот најдобар македонски фудбалер. Тој кој ја представува Македонија во најдобро свет, како и јас и сите останати фудбалери што играат во странство. На Европското првенство во 2010 година во Скопје беше прогласена за најдобар играч на турнирот. Колку ти значеше таа награда со оглед на тоа дека и пред малку говоревме кога женскиот фудбал во Македонија се уште е во онаа развојна фаза? Тоа значеше многу за мене, заради тоа што после тој турнир заминав јас на проба и можам да кажам дека имав и понуди од други држави, затоа што беа најдобрите 8 држави во Европа тогаш на тоа светско првенство. И јас бев најдобар играч на турнирот, каде што постигнав гол против Франција од центар и играв, значи, многу добри утакмици, така да тоа беше една отскочна даска за да идам на проба и да луѓето да знаат повеќе за мене. На гала вечер во Малме, по повод избор за најдобар спортист на Шведска, ти беше прогласена за најдобар странски спортист. Колку наградите се мотив за успех? Секоја награда е посебна за мене и секоја награда ми дава мотив плюс за да бидам уште подобре, да се покажам во уште подобро светло, па што да не и да... Значи, моја најголема желба сега е да ја освоим Лигата на шампионите. И на пат сме да ја освоиме, затоа што сега играме четврт финале против Франкфурт и се надевам дека може да дојдеме до финале. Со оглед на тоа дека во одиграни 13 надпревари чинам во Розенгард имаш постигнато 12 гола. Кој ти е најдраг гол? Па, секој гол за мене е посебен и драг. Значи, не можам да издвојам кој е, затоа што секој гол е од посебно значење. И така и овие, значи за една пола сезона јас успеав на 13 утакмици да дадам 12 гола, каде што и помогнав многу на екипата, затоа што бевме во една криза и успеав со моите голови, со моите добри игри да и помогнам на екипата за да дојдеме до шампионат. И баш имавме забава и до мене седеа Марта и уште една од Нов Зеланд. И девојче што гледаше на Твитер некои што пишуваат после утакмица и еден дечко, не знам од каде, имаше напишено: знаете ли зашто Розенгард ја освои титулата? Затоа што ја потпиша Андонова. И она ми покаже и каже и вика: па да, во право си. Така да кога ќе прочиташ нешто такво, тоа е многу во чувство. Сега се случува поради настапите со нашата репрезентација да доаѓаш почесто во Македонија. Меѓутоа, кога си таму, има периоди долго време да не се вратиш во Македонија со твоите пријатели, со твоите најблиски, претпоставувам, комуницирате преку интернет. Ти недостасува ли Неготино? Ти недостасува ли Македонија? Па вака, значи до сега носталгија ме нема фатено, да кажам носталгија за да сакам да се вратам и да живеам во Македонија, не. Тоа што во Германија бев со мојата сестра, каде што она уште е таму и бевме заедно и тоа и знаеш кога си заедно со твој
Значи со сестра ми заедно, многу работи ги поминевме ни заедно, во добро и во лошо, така да никој пат не ме фатило носталгија да кажам да си дојдам во Македонија да живеам, али нормално ми не достигаат и моите, мајка ми, татко ми и цела фамилија, исто и пријателите, да излезиш, да се напиеш кафе, да поразговараш, значи тоа на секој му не достига, така и на мене. Кој е твојот идол? Фудбалски? И животен? Фудбалски Кристијано Роналдо, а животен ми се моите родители. Неготино, Велес, Германија, Шведска. Која е следната дестинација? Па моментално не знам, затоа што имам договор до 2017 и не знам, значи не сум размислувала на таа тема каде можела да играм понатаму, али може да биде тоа и Франција, може да биде и пак Германија, може да останеме во Шведска да продолжам договорот, така да сега не сум размислувала за тоа. За крај останува само да те запрашам, тежок ли е патот до успехот и како да се дојде до успех? Да, значи патот до успехот е многу тежок и многу трнлив пат. Значи луѓето го гледаат успехот само, али како да дојдеш до успехот тоа го знаат само моите родители и сестра ми. И некои блиски пријатели, значи само тие го знаат како и јас дојдов до овој успех. И можам да кажам дека патот до успехот не е ни малце лесен. Така да секој што сака да се бави со овој спорт или со било кој спорт, им пожелувам да се, значи да го прават тоа што сакаат и да има цел во животот, што сака да бидат во животот. Заради тоа што ништо не е лесно, сами знаат дека ништо во животот не е лесно, мора да се бориш за тоа и мора да бидеш психички јак за да се спротивставиш на сите предизвици. Јас те благодарам што одвои од твоето малку слободно време што го имаш во Македонија да проговориме за твоите успеси. Благодарам за... Ви благодарам и на вас за поканата и се надам дека ќе се видиме во друга прилика.